Значи, денеска ми претставува особено задоволство што сум присутен овдека на работничките игри, кои што ги организира синдикатот на Елем, една многу добра прилика за дружење помеѓу вработените, менаџментот. За мене денеска е навистина право освежување ова што се случува овдека. Имаше ревијален натпревар помеѓу менаџментот на Елем и вработените, од друга страна синдикатот на Елем. Победи менаџментот, иако јас искрено навивав за послабите, меѓутоа, ете, така е спортската среќа, победија менаџерите. Во регуларниот тек беше 2:2, а после тоа на пенали беа поуспешни менаџерите. Јас мислам дека ова е еден добар начин на дружба, каде што ќе може да се разменат размислувања, да се дружиме малце послободно, надвор од работните обврски и воедно да слушнеме какви се односите, проблемите во Елем и да видиме како може преку овакви, значи, игри да се подобри работниот дух и да се подобри вкупното работење и атмосфера во Елем. Анѓушев, тешко е да се дели правда? Да се дели правда на спортски натпревар не е тешко, видовте, бидејќи беа коректни играчите и од едната и од другата страна, немав јас многу работа, а да се дели правда генерално исто не е тешко ако се работи по закон. Благодарност до синдикалната организација на АД Елем за честа да присуствуваме на нивните работнички игри, односно синдикални игри, и да бидеме дел од тимот, да развиваме тимска, нормално, игра и работа во понатамошниот дел од, нормално, работните односи што се во компанијата. Наклонетост од судијата во моментот на играта не видовме, од, нормално, синдикалната организација исто така не, така да мислам дека чесно победивме на овој натпревар. Стрелец бевте на? Стрелец бев на еден гол во регуларниот дел од натпреварот и еден пенал.